Aleksandar Jović, два чекори до титулата. Речиси се е готова, меѓутоа треба да се одработи тоа што вие два надпревари. Битола веќе почнува да слави. Еве еден краток коментар. Вистинска борба машка на терен и заслужена победа на зелените. Добро, јас првенствено би сакал да им честитам на играчите на Вардар, што приредија денеска еден празник на ракометот во Битола. Мислам дека надпреварот беше одличен за гледање, како во салава, така и на малите екрани. Рано е, мислам, ние треба да прославиме, заслужено победивме, али мислам дека нашето првенство е квалитетно, што се покажа, и јас тоа го кажав и после надпреварот у Скопје, дека нашето квалитетно е првенство и дека нема опуштање доека не се заврши. Значи, ние имаме тешко гостување во Охрид, имаме на домашен терен една квалитетна екипа Кавадарци, значи мора да одиме чекор по чекор. На почеток одлично отворивте, на крајот на прво полувреме пат, на почеток на второ исто Вардар се врати во игра, на крај некако уфрливте во втора брзина. Па добро, и Вардар имаше свој падови и успони во утакмицата, така и ние имавме. Значи, направивме пет разлика, имавме напад со играч повеќе за шест, промашивме два чисти зицери, направивме три технички грешки и Вардар е искусна екипа со многу добри играчи кои заја да го казни то. Така да во второ полувреме стигна и до нерешено, мислам дека дерби надпревар треба би дерби и неизвестен до самиот крај. Една титула е на дофат, меѓутоа веројатно амбициите сега и на публикава, и на Битола, нема да застанат само на тој шампионски трофеј. Следната недела доаѓа пресметка во купот. Пелистер има, Еврофарм Пелистер има релативно добра ждрепка во полуфинале со Пролет. Има ли сега мал притисок веќе, се размислували не за една, туку за две титули, за два трофеја? Па добро, јас мислам дека после оваа победа, нашата екипа може само да оди во нагорна линија, пошто мислам дека со оваа победа ќе го разбија тој комплекс од Вардар. Сепак Вардар е долги години освојувач на дупли титули у Македонија и треба напори, тешко е да се симне од тронот. Мислам дека ние атакуваме на двете титули, така да ќе одиме чекор по чекор. Имаме квалитет, мислам дека екипата е крената на повисоко ниво, мислам дека имаме голем ростер на играчи, така да не гледам причина зашто не би атакувале на двете титули. Фала многу. Фала.